Јас сметам дека тоа ќе биде сигурно предмет на жалбена постапка во делот на екстрадиција, донесеното решение од страна на судот со кој го одби нашиот предлог за одложување на днешната главна расправа, бидејќи општо познато е дека Горан Груевски и Никола Бошковски по лишувањето од слобода се наоѓаат во екстрадиционен притвор, што значи дека познато е местото каде тие се наоѓаат, а тезата на решението, повеќе теза и на обвинителството, дека тие се уште се недостапни, повикувајќи се при тоа на законот за давање меѓународна правна помош, според мене е неиздржана. Самиот обвинител наведе дека нема ограничување во тој дел и дека не може да се врзе одлучувањето по екстрадицијата со неговото присуство на главниот претрес, што за мене е неприфатливо, бидејќи доколку во законот навистина нема такви ограничувања, тоа може да се смета само како чин кој што му овозможува на обвинетиот во негова корист да го искористи тој институт. Имено институтот на екстрадиција. Кога се бара екстрадиција од страна на државата молител, во конкретниот случај Република Македонија, државата за молител е должна да ја заврши процедурата околу екстрадиција. Таа има нели две опции, или да го испорача да го екстрадира бараното лице, или да не удоволи на екстрадиција. Нашата теза беше дека додека не се заврши процесот на екстрадиција, дека не може да му се суди на Горан Груевски во отсуство, бидејќи на тој начин ќе се повреди неговото есенцијално право, а тоа е правото на одбрана предвидено во член 70 од Законот за кривичен постапок. Зошто баравте копии практично ништените документи во Бидовска? Не, ние не барат тоа не се копии, мислам дека ја послушнате нашето размислување. Перцепцијата во јавноста е дека преку уништувањето се вршело уништување на документи кои што имаат највисок степен на класификација, а тоа е степен на државна тајна. Ние сакавме на овој начин, за наша несреќа, пак и тоа ќе биде предмет на жалба. Судот не го доволи нашето барање за да и покажеме и докажеме на целокупната јавност дека предмет на уништување биле безмалку тривијални документи од типот како што спомнав, лекарски уверенија, потврди за поправка на возила, понатаму пристап до чекалната на УБК, решенија за годишен одмор и слично. Мене навистина не ми е јасно од кои причини судот не сака да ја утврди целокупната вистина. Ако судот смета, бидејќи такво и решението оди во тој контекст, дека е сосема доволно оно што до сега е доставено од страна на јавното обвинителство, ние не сметаме, бидејќи на тој начин се обструира вистината и се обструира одбраната на обвинетите, која што е неприкосновена согласно Законот за кривична постапка, во делот на обезбедувањето на се она што оди во полот на обвинетиот. Но тоа не го негира фактот дека се уништени документи. Ама ние не го спориме фактот дека се уништени. Апсолутно тоа е неспорен факт. Што е уништено? И повикувањето на Законот за архивски материјал парцијално од страна на обвинителот дека на тој начин се повредени одредени бланкети, ние не го прифаќаме затоа што има други бланкети кои што зборуваат сосема нешто друго. Ама денешната главна расправа не беше главна расправа на завршен спор, туку беше главна расправа во која се изведува во доказна постапка приложените докази од двете страни.